ВМРО-ДПМНЕ денес го обелоденија дека претседателот на СДСМ Венко Филипче всушност управител на бугарска фирма, а во слободно време е претседател на СДС. СДСМ пак сметаат дека власта ги крие вистинските виновници за трагедијата во Кочани. Управителот на бугарски фирми, во слободно време претседател на СДС Филипче, и ден денес, една година откако е лидер на опозицијата, сѐ уште е управител на бугарската фирма Power I8, која е во негова 100-процентна сопственост. Power I8 е фирма регистрирана за изградба на згради, продавање на станови, нивно издавање, потоа за трговија, но и за хотелска дејност. Венко Филипче, управителот на бугарска фирма, во слободно време претседател на СДС, да каже што точно работи со фирмата и кои се неговите интереси. Нема правда за Кочани, власта не испорачува никаква правда, туку заштита за своите. Тоа го видовме дека е дел од заштитените кои биле началници во исто време, а секако сега гледаме дека биле и дел од изборниот штаб и гледаме дека досега биле заштитени, што значи и сите оние други кои што биле инволвирани се под заштита на Мицкоски. Тоа не е правда, почитувани, тоа е неправда. Селективни апсења и жртвени јагниња не се правда. Правда ќе има кога ќе има истраги и одговорности за оние кои денес се под закрила на премиерот, а сѐ друго сметаме дека е глумење.